Мјаку... Като кажеш Бајруш, всеки знае от Загреб Мјаку. До Истанбул за кого е реч. Мунци, артистикет Бајруш. Изнимни талент. Бајруш Мјаку. Бајруш Мјаку е една особена поява. Димензиони параакториални Бајруш Мјаку. Осветен Бајруш Мјаку. Огромен човек Бајруш Мјаку. When Bajruš would scream out, his whole body was screaming. Da ne pa futem na perandorin tim, na skenë.